Здраво, дечки, јас сум Стефан и идеме со втора сезона АТГ Пикадо. Денеска со нас е новиот тренер Антон Џини. Прво прашање за Антон. Антон, зошто АТГ? АТГ е системот кој ми помогна да се вратам на спортот што го сакам, трчањето. Шест. Антон, првата стрелка доби 6 поена, што не е многу, ама не е ни малце. Која ти е целта за трчање, околу трчањето? Што сакаш да постигнеш? Со трчањето, уствари, сакам да го извадам максимумот од мене, колку што можам. 10 поени. Сега, трето прашање, пред третава стрелка, Антон Џини. Многу интересно презиме. Католик сум, чисто крвен католик, и од мајка и од татко. Потекло има од Албанија презимето. Интересно презиме заради тоа прашање, пошто нема, ти си Антон Џини и Алек Чески други, толку се, нема други. Идеме, гаѓаме трето прашање, ова трета стрелка. 12. Црвената гаѓа. Добро, добро, Чески ги собира таму после овакво. Струга или Охрид? Ау, ова е лесно, Струга. Зошто? Зашто, без навреда, ама поубав народ има, помеки се луѓето. Топ. Добро бе, добро, добро. Ајде, гаѓаме четврта стрелка. Што имаме тука сега? Два евче. Добро е, два евче. Што представува за тебе џентлмен? Ау, леле, знаев дека сте чачкале, леле, дека сте чачкале, имам чувство. Ти кажав дека ќе го... Во новата сезона на Пикадо Шоу имаме нов сегмент. Кажи нешто за оваа објава. И Антона ни кажа нешто за оваа негова објава. Овдека во Струга сме, да. Кампуваме. 2022, тогаш, уствари, тогаш ја засакав Струга. Од таа година, секое лето не може да не помине без Струга. Добро. Гаѓаме пак. Ајде. 18 поени за Антон. И последното прашање, дали имаш некое друго хоби освен спортот? Па, во принцип, сѐ е поврзано на некој начин со спортска активност, дали било точак, планинарење, пливање, кампување, ете. Добро. Тие се претежно работите што ги правам кога сум слободен. Кул. Идеме на последна стрелка. 5 поени, последната стрелка за Антон. 30 и 20, 50 и 18, 68. И 5. Антон направи 73 поена, што не е уопште лошо. Антон, дали си задоволен со резултатот? Секогаш може боле, ама задоволен сум.